Веќе 8 часот и 47 минути пред рекламите ви најавив дека повторно ќе го напуштиме накратко нашето студио и ќе си ја поздравиме за втор пат нашата колешка Слободанка. Слободанче, здраво! Драго ми е што во ова второ линковско вклучување имаш да ни споделиш многу убави информации поврзани со големите меѓународни награди на студиото Фолклор, така нели, нашите фолклорни амбасадори. Еве како што гледаш, Сузе, како не пречека, како Алфа телевизија, добре дојдовте шампиони, сме и ние Алфа. Браво, браво. Да, благодарам, Сузе, за најавата. Поздрав уште еднаш еве од мене до сите наши гледачи. Да, добре дојдовте шампиони, меѓутоа мала шега и ние сме си шампиони, сега да не бидеме многу скромни. Меѓутоа ова е за вака се пречекува една фолклорна група која што ја представува нашата ни убава Македонија, секаде надвор од нашите граници и во Европа, но и во светот, ансамбл Студио Фолклор. Со мене ова утро Љупчо Маневски, секогаш со една единствена цел, само собираме награди, каде и да одиме. Добро утро. Добро утро, Слободанка. Добро утро до сите ваши ценети гледачи на ова прекрасна Алфа телевизија, на ова утринска програма. Благодарам на честа и вниманието кој ни го укажувате, кој редовно не следите. Сето оно ние што го работиме, што го ствараме, го даваме за ова држава. Вие сте тука да не подкрепите со вашата телевизија. Сето тоа ние да го искажеме тие убавини кои ги доживуваме. Сега беше тоа во Тирана, преку вашата телевизија да доловиме на вашите гледачи и на нашите гледачи како тоа се одвиваше све на овој прекрасен голем светски натпревар. Ке имаат можности гледачите да погледнат ние за што зборуваме. Тука сме токму во вашето студио, јас сум за прв пат и многу ми е драго. Кога чекавме долу да се најдеме и за да разговараме ова утро, две госпоги, ќе ги кажам, дојдоа до мене и кажа Алфа телевизија, Слободанка, си се поздравивме, каде ќе снимате и што ќе снимате, им кажав, и самите тие открија дека ќе патувате и во Бразил. Но тоа ќе го оставиме за крај, така си дознав информации. Убаво е кога се среќаваш со луѓе и си имаш за што да разговараш. Многу ве испофалија, има пофални зборови за вас, оглед на тоа дека и нивните внуци се дел од овој ансамбл. Тука ги гледаме сите овие ваши дипломи, признанија на секаде низ светот каде што патувате и ги освојувате. Вие сте вистински амбасадори, Љупчо, со оглед на тоа дека си веќе пензиониран, што не личиш воопшто и нормално се знае со годините, нели, кога се пензионираме во танец. Меѓутоа искуството го пренесуваш на останатите и еве како се добиваат наградите, со многу љубов, со многу труд за фолклорот, но пред се за она што е наше македонско, за нашата Македонија. Така е, Слободанка. Вообичајно овој период, јули и август, за нас е одмор, бидејќи преку целата година навистина сме премногу ангажирани со настани како кај нас во нашата држава, во нашиот град Скопје, така и со овие меѓународни представувања. Меѓутоа за нас нема одмор. Ние пред 10 дена се вративме од една прекрасна турнеја во Тирана, Албанија, од еден фестивал кој е под покровителство на светската фолклорна организација ФИДАФ, каде што бевме на еден такмичарски фестивал, каде што требаше да има 9 земји од целиот свет, меѓутоа беа само 6, бидејќи 3 земји не добиле визи па не можеа да присуствуваат на овој фестивал. И во една многу тешка конкуренција, значи морам да признам дека сите 6 ансамбли беа преквалитетни. Ние навистина премногу се спремавме за овој фестивал. Моите младинци, моите деца го дадоа навистина својот максимум. Се представивме со две изворедни тешки коreografии. Тоа се значи легендарната Драчевка и преубавата Кумановка, каде што ги освоивме симпатиите како на албанската, тиранската публика, така и на меѓународното жири, која беше во состав од 6 луѓе од целиот свет. Кореја, Романија, Панама. Овие земји учествуваа? Не, тие беа во жири. Значи, Приштина, Црна Гора и домакинот Албанија. Значи, во многу тешка конкуренција, беше неизвестно до последен момент, беше дилемата кој ќе го добие првото место. Значи, гласовите од жирито беа поделени 3-3. Нерешено. Меѓутоа, кога тие ги анализира работите
кој како се представил помеѓу нас и Бугарија, на вистина феноменален ансамбл. Честа ја добивме ние да победиме и да го убедливо да го освоиме првото место, ми тоа кажам со голем напор и невидена енергија на моите играчи. Тоа е многу важно, нели, кога настапуваме, а се тоа со многу љубов. Кон татковината пред се, тоа е еден патриотизам кој што и дечињата ја носат, меѓутоа кога велам дечињата, кој се го сочинува студио Фолклор и кој ја освои токму оваа награда, од која годишна возраст и категорија? Така. Значи, оваа година имав мало освежување во првиот ансамбл, бидејќи мене децата ми порасна, тие се на работа, на работните обврски, нас не чекаат многу патувања и не можеа да одвојат денови за да дојдат. Едни од двоја, морам да ги пофалам, четворица ми дојдоа со кола, значи после работниот ден завршија, стигна во Тирана, се пресоблекува, одма отидоа на надпреварот, вечерта преспа, другиот ден вечерта ја дочека повторно, бидејќи 2 дена се надпреварувавме, одигра, го чекаа прогласувањето и после прогласувањето се вратија назад со автомобилот и стигнале некаде во 6 наутро, само дома се истуширале, се преоблекле и отидоа на своите работни места. Да кажам дека љубовта за фолклорот, за Македонија, значи несебично се дава. Мислам дека треба некој малку повеќе да го цени и да го почитува сето ова ние што го даваме од се срце за својата држава. Разговаравме за тоа. Еве, јас сум била некогаш член на фолклорна група, знам колку е тешко да се учат тие чекори, знам колку е тешко да се совлада сето тоа за да бидеме синхронизирани сите и за тоа треба многу да се вложи труд, меѓутоа и вие како нели фолклориста толку години го пренесуваме искуството, меѓутоа и дечињата оние кои што допрва и треба да учат и да доучат, навистина јас се восхитувам секогаш на вас колку вие имате и трпение и многу љубов за тоа. За да работиш ова работа мора да си педагог, психолог и да имаш непреслучена енергија за да можеш да ја пренесеш со различни карактери. Со карактери, да. Не само тука на работните часови, кога сме на фестивал, кога сме во хотел. Значи сите тие работи мораш да на овие генерации да им го доловиме она што ние сме го доживувале порано со многу енергија. За жал денеска не се така младите, меѓутоа јас пробувам од петни жили да ги вратам тие убави доживувања, тие дружења, за да можеме патувањата и овие надпревари да не бидат уште побави и поуспешни. Тоа е веќе повеќе од очигледно. Еве за крајот нашиот разговор со оглед на тоа дека сакав да споменеме за најновите награди кои што ги имаме добиено. Не е во ред да се прашува која ви е најдрага награда со оглед на тоа дека ги имаме премногу со вашите учества на секаде. Ајде само накратко за крај за она што се подготвува и тоа во Бразил. Направивме, само што се вративме од Тирана, имавме сабота и недела еден мал одмор, од понеделникот ние повторно влеговме во сала, цела недела работевме, се спремаме некој нов материјал со кој што треба да изненадиме во Бразил. Од оваа недела дечките се на заслужен одмор, 10 до 12 дена, ништо повеќе. Од 9 август стартуваме секојдневни проби, спремања за повторно едно би го рекол светско првенство во Бразил, каде што не чека еден би рекол пеколен надпревар, бидејќи оваа година се поканите најдобрите ансамбли од целиот свет, меѓу кои и 3 или 4 професионални ансамбли од своите земји. Меѓутоа, ние не одиме со бело знаменце, ние ќе бидеме презадоволни, јас ќе бидам презадоволен и да не освоиме ништо, ми да секогаш одиме нели со таква цел, кога децата ќе бидат на вистина на задачата. А и повеќе од тоа како што беа во Кореја, јас ќе бидам најсреќниот човек. Многу благодарам. Љупче што ни одвои време. Јас посакувам успех во Бразил, секако да ја представиме Македонија во најубаво светло, а во тоа воопшто не се сомневам и ќе се видиме повторно. Ви благодарам на вниманието и честа. Така. Нека видат бразилци малку разголени се таму, со носи и како се танцува. Ви благодарам уште еднаш што остапивте простор за утринската. Ние тука завршуваме и ве поздравувам од тука.
Голем поздрав и од нас во студиото, Слободанче. Посебен поздрав до Љупчо, до твојот соговорник, до шампионите кои што се таму и кои што ни се светла точка во ова наше секојдневие.